Ima li čovek bez mana? Nema. Čovek bez mana kade? Nema. Sve ko ima mana? Ne. Mora da ima mana nešto. Nekoga je pogorema, nekoga je pomala, nekoga je osrtiva, nekoga ne. Bez mana nema. Neko je laže, neko je krade. Ja sam od Palanku. E, kaži mi, ti praši, ubožem ja ti. Ajde. Ima li čovek bez mana? Svaki si ima mano, samo ima dve, tri mane nekoj, a nekoj po jednu. Sveko čovek ima svoje mana. Тоа прашање го расчистивме. Човек без мана или мани едноставно нема. Што е вашата мана? Спиењето. Пиењето. Ете, тоа е мана. Меѓу спиење и пиење само едно се е разлика. Да. Прво пиеш, после спиеш. Така. Многу спиете? Па отприлика 10 сати. Вие како бебенце? Точно. Па баш убаво е тоа. Зашто не е убаво? Ше само цицка фали. Многу се коцкам. Стварно? Многу пожени. Ја сам дечко 70 години, немам никакву грешку направена. Ти колку мани имаш? Ја немам ништо, не доам ме мирнога, па ме свако рисе у работу. У работовике. Нема човек без мана. Освен до вас, господин Овша. Тој е без мана. Овој? А при овој многу жени лаже. Овој. А без мана си бил паланчанец, а? Лажи, еј! Жените го лажат, сака да ми ти кажа овој, не е лош човек, ама жените го лажат многу. Што би смениле кај вас, Ера? Точно ста некој, знам да не бидам точен на време и така натаму. Доцните? Да, да, така, тоа ми е малце еден вид мана. Пијам, пушам, и некогаш лажам. Па некога ши крадам. Аман? Добре. Ја сам себе никој пат не може да си направам мана. Секој да си викам за мене да е убо и не убо. Никој пат. Вие сте добриот. Па јас така си ги замислувам. Ако јас сам си ставам мана, понатаму другиот бетер. А сега дами со совршени мани. Што е вашата мана? Мојата мана, премногу што сум искрена. Па им верувам многу на луѓето. А не треба да се верува. И тоа е мана. Што сум многу добра мана ми е тоа. Од утре лоша да бидеш. Од утре лоша ќе биде дете, зашто многу маки имам виден. Господјава си го отвори срцето. Дали е точно дека жените имаат повеќе мани од мажи? Точно. Значи вие сте полош, е? Да. Жена. Чуве го. Бење у куќа. Вие имате мани? Само ке криеме ние. Не ги кажуваме како него. Варем две, три. Ај една маничка ваша шо е? Па секој што сакаме да го зафркнеме мажот. Убаво е кога човек ќе влезе во најдлабоката пештера на собствената душа и ќе препознае мани како лажење, себичност, алчност, себелюбие, завист, озборување, желба да се џапне нешто туѓо, страсти како пијанство, коцкање, љубовни измами. Туку, да не продавам морал, бидејќи јас сум препон со мани. Тука, с Богом ќе ви кажам, и во пештерата ќе се симнам, баре малку да го подзачистам наталожениот бигор, што опасно почнува да пече.